Народните правобранители или како сакате за омбудсмените или за омбудсперсонс се зборува како за една од најпочитуваните демократски институции. Коренот може да го најдеме на оваа институција во Рим уште, во трибуните кои што ги бранеле плебеиците, односно обичниот народ. И морам да кажам дека за стручната јавност, за научната јавност, за цивилниот сектор, ова е многу чуден предлог. Предпоставувам дека проблемот е малку подлабок и лежи во начинот на предлагањето на кандидатот за народен правобранител, зашто ако за некоја функција е потребно тело од хетероген карактер со широк состав во кој што ќе седат луѓе кои ја познаваат оваа материја, што ќе рече луѓе од струката и науката, луѓе кои се контролори на власта од цивилниот сектор, се разбира исто така, мислам дека и интересот ќе беше далеку поголем за оваа функција. Само споредете со председателот на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација и ќе видите 4 кандидати, само една жена која ја повлекла кандидатурата, неверојатно. Уште една маскулинизација. Уште една функција која по сите критериуми и резони требаше да ја припадне на некоја умна, критична, образована жена, која што се борела за слободите и правата и која што стоела од другата страна на партиите и на политиката. Вториот проблем е токму тој. За народните правобранители се вели дека најчесто, верувале или не, се регрутираат од државната и јавна администрација, говорам за Британија, говорам за Шведска, говорам за Данска, за Нов Зеланд, каде што е најклучна улогата на народниот правобранител. Значи, крајно невообичаено е некој кој што бил пратеник, некој кој што бил министер, некој кој што бил кандидат на партија за премиер, сега да треба да ги брани граѓаните од државната и јавна администрација и другите органи со јавни овластувања. Значи, од кого? Зошто се регрутира од нив? Затоа што велат дека духот на администрацијата го знаат овие луѓе и знаат како да се спротивстават на дејствијата и активностите и актите што ги превземаат. Во случајов, како што рече претходниот говорник, ние имаме, правниците велиме, контрадикто и надјекто. Некој кој допред некоја недела бил кандидат за премиер, сега ќе треба всушност, контролирајќи ја државната и јавна администрација, да праќа порака до кого. Тој нема надлежност во однос на министрите, меѓутоа посредно преку критиката, преку предлагањето санкции за државните и јавни службеници, им става до знаење дека државната и јавна администрација треба да биде департизирана, деполитизирана и дека треба да ги штити граѓаните. Во случајов тоа е невозможно. Кога ја гледам биографијата, јас веќе реков, да, формално правно, правничко образование, човек може да рече дека адвокатурата и нотаријатот се служби во интерес на граѓаните, меѓутоа, повторувам, всушност, ова нема да биде денеска избор, ова ќе биде само верификација, ако сакате, ставање печат на партискиот и на политичкиот договор. Сосема јасно е тоа. На сите им е јасно. И затоа и ги нема луѓето, меѓутоа, повторно, на крајот би сакала да потенцирам. Народниот правобранител по нашиот устав, особено по рамковниот договор
и по уставните измени има и една друга надлежност, многу невообичаена, морам да кажам, за народни правобранители, оти тие се најграѓанските институти, најграѓанските институции, без никаква друга припадност и без никаков друг интерес. Меѓутоа, кај нас, народниот правобранител исто така има надлежност во водењето грижа за правичната и соодветна застапеност како темелна вредност. Што да кажам во заклучокот? Мислам дека не му правите добро на кандидатот, бидејќи тој градеше политичка кариера, го слушавме како изјавува дека политичката кариера треба политички да ја круниса со премиерски статус. Статусот народен правобранител е директно спротивен на било кој политички статус. И просто неприродно е до вчерашниот политички статус да се трансформира во граѓански, во неутрален, во професионален или во статус кој што треба да им служи на правата и интересите на граѓаните, да ги штити граѓаните од кого? Од она што англичаните велат, од лошата администрација. Нема да ги штити граѓаните од лошата администрација, некој кој што преку партискиот мост постојано ќе биде блиску до администрацијата. За жал, нашата администрација во сите извештаи пишува е партизирана, политизирана, формирана врз споил систем, не врз мерит систем, како таква подданичка и лојална, и за жал, ако сте партиски човек и политичар, вие ќе чекорите по таа траекторија. Уште еден, кажувам, избор кој ниту му прави добро на кандидатот, ниту пак ќе направи добро во заштитата на правата на граѓаните кога ќе бидат повредени или загрозени од администрацијата. Благодарам.